Браво. Отпадот кој се фрла во реките прави огромни штети на рибниот фонд. Речиси сите видови риба, особено пастрмката, бара чиста вода, вели Спасе Симјановски од Здружението Риболовец Вардар од Брвеница, кој е концесионер на водните површини во реонот Вардар 2. Симјановски вели дека низ годините овој проблем е доста чест, така што апелира на совесно однесување кај сите граѓани. Има, овај, оштетување тој рибен фонд, затоа што самата риба, овај, има, поготово што е овој дел со пастрмката, потреба од чиста вода. И со самото загадување на водата се намалува и се оштетува. Настојуваме да, овај, влијаеме првенствено на нашите рибари, кои се почесто на теренот, да они совесно и одговорно се однесуваат, да они не ја прават таа грешка што ја прават другите граѓани и да, овај, влијаат со нивното присуство кога приметуваат такви работи, да дадат опомена на тие луѓе, да го известат рибочуварот. Рибниот фонд се уништува и со криволовство, особено во периодот на мрестење на рибите, вели Борче Коруновски од Рибарската контрола на Здружението. При контролите кои биле извршени минатата година, било забележано зачестено ловење со мрежи. Несовесно ловат строго забранет риболов со мрежи, со агрегати и така натаму и така натаму. Ако е ловокрадец, тој фаќа риба која е во време на мрестење, а таа риба има од 1000 до 2000 икри, значи моментално го уништува рибниот фонд. Значи тоа е многу, многу катастрофално. Ваквите проблематики ја наметнуваат и неопходноста од почесто порибување. Здружението во водите во Брвенечкиот регион пушти 50 килограми подмладок на речна пастрмка.